Изложбата почнува од 10 часот. Учесници кои ќе бидат, возила кои ќе бидат, се постари од 30 години, да спаѓаат во групата на олдтајмери. Ќе има учесници од цела Македонија. Ќе гледаме што повеќе да има од Куманово, за да се обележи празникот 11 октомври. Ќе има учесници од Скопје, Велес, Свети Николе, Струмица, Кавадарци. Првиот дел ќе биде на плоштад од 10 до 1 часот, после од 1 часот ќе одиме во Пелинце, каде ќе има како пикник верзија. И тоа ќе трае до негде 6 часот. Јас лично имам четири олдтајмери, сите се Мерцедес, но има повеќе олдтајмери. Сега, оваа изложба е претежно за да се запознаеме се какви возила има и колку возила има во Куманово што се олдтајмери, да се запознаеме со луѓето и се така. Кај јас сум учесник на повеќе олдтајмери изложби низ целата Македонија, но до сега не е имало во Куманово изложба. И со помош од скопските клубови, кои се љубители на Classic Mini, Peugeot клуб, Буба клуб, Citroen клуб и Gentleman's Crew, кои ми помагаа да биде изведена изложба денес, мислим, на 11 октомври. Може да ме најдат слободно на социјални мрежи, на Facebook е исто, Стефан Терендафиловиќ. Да, може да ме исконтактираат слободно за ако сакаат да учествуваат во настан.